Народе мој, почитувани сограѓани, видовте како работи влада која не ги дели луѓето. Конечно, после 20 години, прашањата од Охридскиот договор се целосно спроведени. Нема веќе изговори. Доста беше повеќе за оваа страна, помалку за другата страна. Се гради секаде, силно, од двете страни на Вардар. А над Вардар градиме мостови, ваши, наши, на сите, заеднички. Нема повеќе злоупотреба на етничките односи заради дневна партиска политика. Сега ни останува само едно. Заеднички да работиме за децата да ни останат овде, да живеат овде и да работат и просперираат тука, во својата земја. Тоа значи да се обединиме и заедно да сработиме за повеќе работни места, за почиста животна средина, за квалитетни услуги за секој човек, за повеќе пари во секое семејство, за подобар живот. Излезете и гласајте. Остварете го своето право. Излезете и потврдете ја шансата за нашата земја да продолжи да се нормализира, да се стабилизира и никогаш повеќе да не падне под режим. Никако назад. Заокружете го бројот 12, изберете го најдоброто за вас, за вашата општина, за вашето место и за нашата заедничка татковина. Само така ќе останеме на вистинскиот стратешки колосек. Ваша е одлуката. Во недела гласајте за број 12. Të bashkohemi që të vazhdojmë përpara. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë.